Значи, денеска на седницата беше изгласан првиот ребаланс на буџетот за 2013 година. Со овој ребаланс се вршат измени во повеќе сегменти од буџетот. Најголем дел, значи, се врши, кажи га, измена во развојните програми и во програма за уредување на градежно земјиште. Вкупно се пренаменуваат 266 милиони денари, кои што се намалуваат во 2013 година. Со тоа се намалува и развојната програма, како и програма за уредување на градежно земјиште. Сѐ она што се намалува, дали се однесува за изградба, реконструкција на улици или водоводна мрежа, канализација, атмосферска и фекална, се претвара, се пренесува и станува составен дел на програмата за 2014 година. Значи, се врши намалување од причина што буџетот на општината во текот на целата 2013 година е во тешка состојба поради огромна блокада, за која што и самите сте запознаени како медиуми. Поради тоа, значи, не се обезбедуваат доволно средства. Дел од средствата се одлеваат по основ на ова судско решение за експропријација и затоа во текот на 2013 со овој ребаланс се оставаат средства само за она што може да се реализира за овие две месеци, сѐ со цел, значи, реализација на самиот буџет до крајот на годината да биде што е можно со повисок процент. Колкав е вкупниот буџет? Вкупниот буџет, значи, од 780 милиони 260 се намалува некаде околу 520 милиони денари, значи, тоа е основниот буџет. Инаку, вкупниот буџет, заедно со општинските буџетски корисници, од 1 милијарда и 600 милиони се намалува на 1 милијарда и 400 милиони денари. Колку се по основа на блокади? Блокадите, значи, се несоставен дел, значи, тие не можат да се намалат, тие стигнуваат постојано, значи, тие се вклучени и за нив се оставени средства до крајот на годината, односно до крајот на 2013.